Министерството за внатрешни работи за прв пат во историјата на независна Македонија реализираше случај во кој е сузбиен обид за загрозување на уставниот поредок и недемократско преземање на власта, односно суспендирање на волјата на граѓаните. Според досега прибавените докази во рамки на оперативната обработка ПУЧ, осомничените лица преку употреба на незаконски средства на следење и шпионирање, со упатување на сериозни закани кон високи државни функционери, сакале да извршат преврат и да изнудат разни услуги. Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал на Република Македонија до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, денеска ќе поднесе кривична пријава против 4 лица инволвирани во незаконските действија. Прво осомничен е поранешниот директор на Управата за безбедност и разузнавање, кој се товари за 2 кривични дела, и тоа шпионажа по член 316 став 4 од Кривичниот закон на Република Македонија и помагање при насилство спрема представници на највисоките државни органи, од член 311 во врска со член 24 од Кривичниот закон на Република Македонија. Второ осомничена е неговата сопруга, која му помагала при извршувањето на делата. Трето осомничен е 53-годишен локален функционер од Општина Струмица, кој се товари за насилство спрема представници на највисоките државни органи од член 311 во врска со член 24. Четврто осомничено е 40-годишно лице од Струмица, лидер на политичка партија, кој се товари за насилство спрема представници на највисоките државни органи од член 311 во врска со член 19, односно делото е сторено во обид. Прво пријавениот во периодот од 2012 година до денес прибавувал тајни податоци поврзани со работењето на надлежни државни органи во Република Македонија во форма на документи, фотографии, имиња на лица и други податоци кои што се однесуваат на обштествено-политичките, економските, безбедносните состојби во Република Македонија со намера да ги соопшти и предаде на странска држава, организација или лице кое им служи. Во вршењето на кривичното дело активно му помогнала неговата сопруга со ставање на средства на располагање за извршување на кривичното дело, како и средства со кое е извршено самото кривично дело. Истата на својот службен компјутер на работното место вршела превод на документи и податоци на англиски јазик, кои ги давал осомничениот, за тој потоа преведени да ги предаде на странска држава, организација или лице што им служи. Четврто пријавениот остварил повеќе лични средби и телефонски комуникации со председателот на Владата на Република Македонија на 28 септември 2014 година, 9 октомври 2014 година, 31 октомври 2014 година и на 17 ноември 2014 година. На средбите и комуникациите, пријавениот на председателот на Владата на Република Македонија јасно и децидно му упатил сериозни закани дека поседува докази од компрометирачки карактер за носители на високи јавни, службени и државнички функции во Република Македонија. Заканата ја конкретизирал со тоа што од него, како председател на Владата на Република Македонија и на политичката партија ВМРО-ДПМН, побарал да ги прифати неговите барања за формирање на техничка влада, а потоа да се распишат превремени избори за пратеници во Собранието на Република Македонија. За возврат, пријавениот ветувал дека немало јавно да ги објави податоците. Ваквите податоци четврто пријавениот ги добивал од прво пријавениот, со кого остварил повеќе тајни средби со подсредство и со помош на трето пријавениот. Поради постоење на основи на сомневање дека тројцата сторили и презема действија на извршување на наведените кривични дела, како и поради веројатност дека ќе се обезбедат податоци и докази необходни за успешно водење на натамошната кривична постапка, кои на друг начин не можат да се соберат, спроведувани се посебни истражни мерки под контрола и надзор на надлежниот јавен обвинител. Со цел обезбедување и прибирање на дополнителни докази, на 22 јануари годинава, врз основа на наредби од истражен од судија на претходна постапка од Основниот суд Скопје 1 Скопје, извршен е претрес во домот на прво пријавениот, зашто беше доставено и известување до надлежниот јавен обвинител.
При тоа беа пронајдени и одземени 2 пиштоли, 4 компјутери и 6 мобилни телефонски апарати. Против него веќе е поднесена кривична пријава за сторено кривично дело неовластено изработување, држење, посредување и тргување со оружје или распрскувачки материјали, казниво по член 396 став 1 од кривичниот закон на Република Македонија. Од досега извршената дигитално форензичка анализа и анализа на содржината, пронајдени се илјадници документи кои укажуваат дека постојат основани сомненија за сторените кривични дела. Во содржината на електронските податоци беа пронајдени податоци и информации кои укажуваат на транскриптирани документи за извршени разговори помеѓу повеќе личности од јавниот и обштествениот политички живот во Република Македонија. Криптирани доверливи документи од повеќе институции од државата, службени документи од кореспонденцијата со странски држави, документи од спроведени истраги од надлежните судски инстанции во Република Македонија, кривични пријави и други известувања од правни и физички лица доставувани до јавното обвинителство на Република Македонија, како и деловни договори на неколку домашни и странски правни субјекти. Поради обемната содржина на дигиталните информации, станува збор за милиони фајлови, анализите ќе продолжат и во наредниот период под контрола и надзор на јавниот обвинител. Брзословна наредба од Основен суд Скопје 1 Скопје од 26 јануари годинава, одземен е и компјутер од Стопанска банка АД Скопје, кој што го користи и има пристап сопругата на првопријавениот, зашто исто така е доставено известување до надлежниот јавен обвинител. Денеска од страна на полициски службеници по наредба на судија на предходна постапка во Струмица извршен е претрес во домот и други простории на трето пријавениот. При претресот на домот во гостинската соба беше пронајдена и второ пријавената, која во моментот, додека ги забележала полициските службеници, преку еден од прозорите од куќата успеала да го фрли телефонскиот апарат. Од страна на полициските службеници веднаш бил документиран настанот и обезбеден на дворешниот дел од куќата. За време на претресот, со потврда за одземени предмети, одземени се 3 лаптоп компјутери, 1 персонален компјутер, 20 мобилни телефонски апарати. Претресот се уште е во тек. По-конкретно, законските членови, по кои лицата се товарат, опфаќаат членот 311 или насилство спрема представници на највисоките државни органи, предвидува тој што со намера да го загрози уставниот поредок или безбедноста на Република Македонија, со сила или со сериозна закана, ќе го спречи нешто да стори или ќе го присили нешто да стори или да не стори во врска со вршењето на неговата должност, председателот на Републиката, на собранието, на владата, на Уставниот суд или на Врховниот суд на Република Македонија, ќе се казни со казна затвор во време трајање од најмалку 4 години. Членот 316, вториот член по кој што се товарат, односно шпионажа, подразбира. Тој што државна тајна ќе соопшти, предаде или ќе стори достапна на странска држава, организација или на лице кој им служи, ќе се казни со казна затвор во време трајање од најмалку 4 години. Во врска со тоа ќе мора да се обратите во надлежното јавно обвинителство. На четврто обвинетиот, на четврто пријавениот, на товар му се става делото насилство спрема представници на највисоките државни органи, предвидено и казниво по член 311 од Кривичниот закон. Веќе кажав, најдени се стотици илјадници документи, меѓу нив има и документи од Министерството за внатрешни работи, станува за постари извештаи, веројатно дел од нив датираат и од времето кога тој бил на служба. Се надеваме дека во текот на тамошната постапка истите ќе се произнесат дали и кому дополнително биле давани ваквите материјали.
Веќе ви кажа, значи, прво осомничениот е осомничен за шпионажа и за помагање при членот 311, односно насилство спрема представници на највисоките државни органи. Второ, осомничената е осомничена за помагање при шпионажа. Трето осомничениот е пријавен за насилство спрема представници на највисоките државни органи, дело кое што е сторено во обид, односно он помагал при извршувањето на тоа дело, додека четврто осомничениот се товари за насилство спрема представници на највисоките државни органи по член 311 во обид. Веќе кажав дека во текот на денешниот ден извршен е претрез во Струмица во домот на трето осомничениот. Во куќата е пронајдена и сопругата на прво осомничениот, односно второ осомничената. Тие двајца се обезбедени и истите ќе бидат изведени пред надлежен судија на претходна постапка. Не е извршен претрез кај четврто. Ви дадам. Ви треба за... Што? И за... Што? Не, за... Мислам, споредно е, ама чисто мислев, ако се интересирате и за другото дело кое што го... Не, имаме, него за педофилија. Што тој не иде за педофилија, утврдено е дека друг ги набавувал, односно син му. Податоците син му ќе биде пријат. Може? Од страна на секторот за компјутерски криминал и дигитална форензика до основното јавно обвинителство Скопје поднесена е кривична пријава против 19-годишно лице од Скопје за сторено кривично дело производство и дистрибуција на детска порнографија по член 193 став 3 во врска со став 2 од кривичниот закон на Република Македонија, кој во текот на ноември 2014 година се сомничи дека преку неговиот лаптоп компјутер набавил детска порнографија во форма на фотографии и видеозапис, при што истата ја зачувал на локалниот диск на неговиот компјутер. Имено на 22 месецов, постапувајќи по наредба за претрес на дом и други простории, издадена од Основниот суд Скопје 1 Скопје, извршен е претрес во домот на неговиот татко, при што се пронајдени предмети кои потекнуваат од кривично дело или преку кој што е сторено делото, и тоа преносен лаптоп компјутер марка Dell. Со цел да се утврди содржината на меморијските медиуми, издадена е наредба од јавен обвинител од основното јавно обвинителство Скопје за дополнителна анализа и вештачење. По извршената анализа на одземениот лаптоп компјутер, пронајдени се две видеа, како и 16 фотографии со содржина од детска порнографија. Едно од видеата е преземено на